Цените на горивата се поблиску до психолошката граница од 100 денари по литар. Поради драстичното поскапување, најавените владини мерки ќе немаат никаков ефект и буквално ќе бидат изедени. Новата цена на горивата им создава дополнителни главоболки на сите, и на такси превозниците, и на секојдневните граѓани. Затоа што, како што велат, немаат помош буквално од никаде. Граѓаните се револтирани, велат дека никогаш не било поскапо. Никако без злато. Мали пензи, никако. Секој динар се брои. И сите тоа цени тоа... нагоре замина? Замина, душо, што да правиме? Први на удар се такси превозниците. Дел од нив размислуваат да ги остават колите и повеќе да не работат. Немаме коментари, лошо, нормално. И камионџиите велат дека се соочуваат со сериозни проблеми. Велат дека скапотијата си го направила своето. Апсолутно негативно влијае секое поскапување на горивата врз цените на сите производи. Сега ќе тргне на пат со одредена сума на пари, не може да го затвори кругот. Од владата пак смируваат, тврда дека од следната недела цените ќе се намалеле. Јас очекувам согласно анализите од утре, а многу важно е да се наведе дека веќе од понеделник ќе имаме непоевтини цени од регионот. Опозицијата пак смета дека за ваквиот ценовен шок виновна е власта, со како што велат неодговорните политики што ги води. Лидерот на ВМРО-ДПМН е вели дека само бараат изговори, но и дека тоа немало да им помине зашто граѓаните веќе ја прочитале неспособноста. Христијан Мицкоски додава дека ако бил прифатен нивниот предлог, сега горивата ќе биле 11 денари поевтини. За жал, поради само бендисаноста, би рекол, и надменоста на оваа влада, граѓаните изминативе две недели плаќа за неколку десетици денари по литар поскапо гориво, но имаме работа со таква влада која што во моментот е таму каде што е, и затоа е потребно што поскоро да замине за да може да и тргне на Македонија на народот. Немаше план за справување оваа влада со сето ова кое што денеска се случува, ќе трпат последици на семејниот буџет и на стандардот, ќе трпат. Дека власта води погрешни енергетски политики предупредуваат и трговците со нафта. Дел од нив дури и се заканија дека ќе престанат да точат гориво, откако регулаторната комисија во 5 до 12 и без никаква најави е намали нивната маржа за 33%. Вела дека поради ова сега работа со загуби. Набавната цена е повисока од продажната. Компаниите се лути што власта минимално ја скратила акцизата, односно ќарот што го има државата, а велат максимално удриле по нивното работење.